Еден тест ќе кошта 1000 денари. Секој од граѓаните ќе може да се јави на телефонскиот број 2041 625 и да се закаже термин во поликлиниката Ѓорче Петров. Тестовите ќе се вршат на половина час. Потребно е време од 15 до 20 минути да се добие резултатот. Граѓаните ќе пополнат еден анкетен прашалник и веќе со тој тест, доколку си позитивен, немаш потреба да правиш PCR тест. Доколку си негативен, а имате симптоматологија, ќе биде препорачено да се направи PCR тест.